Јас сум Алексовски ВЦ, професор во шумарско дрво, преодувачка струка, техничар за обработка на дрво. Самата струка се состои од 4-годишно образование, каде што учениците извршуваат наставата во современи училници, а практичниот дел во компанија која што е со нова современа технологија и во машини и во материјали, убав дом, каде што после завршување на средното училиште, учениците се оспособени за самостојно да продолжат во други компании или доколку има желба на високото образование. Thank you.